Значи ли е упоријата што во моментов се случува? Добре, супер е. Силно е, пресилно е. Силно е, пресилно е. Ракометна упорија чувствувате ли? Супер. Пресилно. Нека продолжа така. Надреалино стотка. Па, гледаме ракомет, мора да навиваме за Македонија, да победиме, да ги поддржиме. И многу сме радосни што победивме и очекуваме поголеми резултати. Па супер, што одат нашите напред. Вашата прогноза? Така ќе победиме и Србите. Па нормално тоа е да се идеат. Навивате ли? Обавезно. Кои се вашите прогнози? Па тешка работа. Покрај нас судиите се опасни. Поќе од судиите имаме проблеми него со другите репрезентации. Море чујев таму, ама дешо не бе варени. Да, се чувствува. Навивате ли? Да, многу и тоа за Македонија. Нашата прогноза во полуфинали ќе игра. За нагада биде му благодарам дека се е малце успешни, иначе не сум по спорто многу. Се чувствува како не? Дали навивате? Шо е, са, владите поќе, навиваме и ние си. Вашата прогноза? Не знам, не се знае ништо. Главно, има, што да речам, дух. Тоа е важно. Благодарам.